Почнуване престаните на медиумите. Како што знаете, средите постите кои ги започнав, ни са СВРТ и РЦ. Денеска сме во постите на граничниот премин Табановци и средба со ръководството на РЦ Север. Од состанокот се информирам дека граничната линија на Север е безбедна, граѓаните можат да бидат мирни по тоа прашање. Имаме зголемен проток токму на граничниот премин Табановци во период, збориме ова година, јануари-февруари 2023-та, имаме 6 кривични дела и 59 прекршоци. Откриени се вкупно 8 фалсификат на документи. Во однос на истиот период лани бележиме тренд на зголемување на откривачките дејност за 14%, зборам во фалсификат на документи. Во бројот на миграцијата имаме зголемена откривачка дејност за 60%. Исто така би сакал да информирам јавноста. Во минатиот период се појавија информација дека граничната линија не е доволно обезбедена. Граничната линија и од нивна страна е потврдена, и од моја страна потврдена дека е обезбедена на максимално ниво. Ги користиме сите модерни технологии. Имаме 10 возила кои се распоредени на целата територија, кои снимаат во дометот 10 км со термални камери, така да тие се мобилни возила кои ги распоредуваме во зависност од потребата на Министерството за внатрешни работи и од информациите кои ги добиваме од безбедностните служби. Знаете дека МВР и безбедностните служби заедно работат во зачување на безбедноста на граѓаните и во внатрешната и нејзините граници. Исто така и секоја полициска станица која е на ниво на граничната линија поседуваат и друг вид на камери кои што при самото движење на таа територија ја оснимуваат и осликуваат тоа движење и испраќаат до одреден IT уред во централата во МВР, така да што и на тој дел сме покриени, доколку возилото не е во тој период таму. Инаку во фаза сме на набавка на дронови, кои што исто така ќе се користат за обезбедување на сите гранични линии, зборам РЦ Север, Југ, Исток и Запад, со тоа што преминуваме кон една нова фаза во едно модерно време, кај што човечкиот фактор се повеќе се заменува со дигитализација. Инаку така сум информиран дека деновиве имаме извршено апсење на едно лице кое давало мито на граничен полицаец. Тоа е тоа што го зборев во текот на вчерашниот ден, дека со дигитализација се бориме против корупцијата и ја зголемуваме свеста на македонската полиција дека таквите работи не се добри и треба да ги одбиват и да ги пријавуваат, а сторителите да бидат уапсени. Ви благодарам.